Беласица за новата сезона од втората македонска фудбалска лига промовираше две нови засилувања. Станува збор за голманот Иван Николовски Кире Стојанов, кој игра во нападот. Голманот Николовски, кој е роден 2002 година во Струмица, пристигна од редовите на вторлигашот Каменица Саса, а тој е повратник во Беласица, откако и во минатото го носеше дресот на струмичката фудбалска гордост. Во својата кариера покрај за Саси Беласица има настапувани за Прилепска, Победот, каде потекнува младинските категории на Брегалници работнички, Дритот Боговиње, Влазерими, Силекси и Воска Спорт. Станува збор за млад и перспективен голман, со што Беласица решава важно праше на голманската позиција. Стојанов е млад играч кој игра во нападот, а е роден 2005 година. Еден од подобрите играчи во Македонија во својата генерација, а исто така и репрезентативец на Македонија во репрезентацијата до 19 години. Стојанов во Беласица доаѓа од редовите на Брера Струмица. Беласица, како и во минатата сезона, така и во новата сезона ќе влезе со млад тим, дополнет со поискусни фудбалери. Минатата сезона струмичини заврши на седмото место на табелата во втората лига со освоение 42 бодови на своето конто.